на пат за Витлеем. И му рече Господ на Аврама: Излези од земјата своја, и од родот свој, и од домот на татка си, па појди во земјата што ќе ти ја покажам јас. Аврам го слушна најтешкиот повик што човек може да го добие. Да се напушти домот, да се одвие од сигурноста, навиките, од секојдневниот живот и да се појде по Божјиот пат кој не го познава. Овој пример е повик за сите генерации по него. Бог секогаш го повикува човекот да направи чекор што бара доверба. Во Божиќниот пост, црквата не охрабрува да се упатиме на пат кон Христа, да оставиме нешто што не држи заробени, да излеземе од земјата на нашите стравови, сомнежи или самооправдувања. Аврам не знаеше каде оди, но го познаваше оној што го повика. Затоа се и осмели да појде на тој пат. А верата расте точно кога одиме таму каде што Божјиот мир не води, а не таму каде што сме во удобно. Ова милосно време е повик да го запознаеме оној кој не повикува на пат на верата и да направиме простор за Божјиот благослов кој секогаш доаѓа преку послушноста. Предизвик. Избери некоја твоја сигурност што те спречува духовно да растеш. Тоа може да биде навика, страв, оправдувања. Направи конкретен чекор на доверба. Започни нешто што си го одложувал и размислувај за тоа. Денес појди по патот на кој Бог те повикува. На пат за Витлеем.